ВМРО ДПМН го предпочита Европскиот сојуз за промени отколку дуи, доколку по изборите го добијат мандатот за формирање владина коалиција. Според председателот на оваа партија, Христијан Мицкоски, тоа ќе зависи од нивната изборна програма, но како што вели посакуван партнер е консолидираната албанска опозиција, составена од Меџити, Касами, Гаши и Таравари. Нашиот партнер посакуван е нормално консолидираната албанска опозиција, блокот кој што го предводат четирите лидери на политички партии и движења, тоа се Меџити, Касами, Гаши и сега Таравари, нели? Ние би сакале со ние да соработуваме во иднина, во иднината влада. Но колку е подготвена консолидираната албанска опозиција да коалицира со ВМРО-ДПМН? За да го дознаеме ова, испративме прашања до една од политичките партии која е составен дел на ЕСП, но оттаму не добивме одговор. Во врска со ова, првиот човек на демократското движење Изет Меџити пред две недели изјави дека ВМРО на Мицкоски има проблем со уставните измени, но ќе им дада дознаење дека вредностите на партијата се вредности на Европската унија. Куртеми ме ВМРО, ме целим ВМРО. ВМРО ја е Груевски, тоаш ме Али Ахметен, да ме Лесадемон. Нарса ВМРО ја е Мицковски, ош партија ре, че ко проблем ме ндрешимен е куштетутос, по не, приоритет е кеме интегримен е вендит на НАТО да Унионен Европион, а што се кеме контрибу на калјуме да контрибуем прав. На ова прашање одговори Азира Ли од Алијанса за Албанците, крилото на Таравари, кој неодамна премина во албанската опозиција. Не нудот бен коалицион ме асни парти политике, е цила нук ош на пушмари ме влерат ме политиката партистон. Кту, ју единише нјен га влерате партис, ошт башкими европијан, јам влерате башкимите европијан, затем ке неве, еве, е сам јовеш на летер поеденов вепор, бие че нудот коалиционам ме асни парти политике, е цила ошт на кундрштим ме влерат тона, ве јо на пропуција ме влерат европијан. Според Мицкоски, двата албански блока, односно Европскиот фронт предводен од ДУИ и Европскиот сојуз за промени, би биле изедначени по бројот на пратеници. Се предвидува дека двете партии ќе освојат некаде помеѓу 12 и 15 пратеници.